Дечињата од детската градинка Павлина Велјанова започнаа со реализација на активности во чест на најголемиот христијански празник Велигден. Во соработка со воспитувачките и негователките, сите воспитни групи поединечно изработија велигденски јајца и цртежи кои што го претставуваат Велигден. И најмалите, со радост и песна, му се радуваат на празникот кој што ни претстои. А па веќе во текот на оваа недела, во сите објекти на нашата установа и сите воспитни групи се подготвуваат за претстојниот празник Велигден, со кој децата преку говорни игри, математички игри, подвижни игри се запознаваат со празникот Велигден и со неговото значење. Исто така тие преку ликовните игри бојат јајца, ги украсуваат јајцата, прават разни изработки со самите символи на Велигден, пилења, зајчиња и така натаму. Исто така, дечињата од воспитната група од 3 до 4 години учествуваа во проект на кој беа изработени велигденски украси кои се продаваа, а собраните средства се доделија на самохран родител чие дете ја посетува детската градинка. Во објект Цветови, воспитна група од 3 до 4 години, се организираше еден проект организиран од самите воспитувачки, во кој тие заедно со дечињата од воспитната група направија рачни изработки поврзани со празникот Велигден. Подоцна направија еден мини штанд во кој родителите земаа учество и донираа средства. Сите средства што беа собрани се донираа на самохрана родителка, чие детенце ја посетува нашата установа. Беа набавени средства за хигиена и разни прехрамбени средства. Во сите објекти на детската градинка низ голем број активности се одбележуваат сите верски празници и значајни настани, кои што дечињата уште од најмала возраст се запознаваат со нив.